ти моментално си имам којетно да ја имам зовете Дуброви, срсто не ја винјам по Фейсбук и странице, не ја винјам на каде беше седа, сама ре колегенје, пријателенје, еломенје, дека Романово, куќ минува, те стартуинал, леп програма ја, те презентуваме о романови идентитети, романи култура, романи традиција, обичаји, чип, која веројатно ја исто Сарки Македонија или ја ја направила, моментално си имам Кокрет и Хрватска, Дубровник. Кој етнографски музеј презентирана и романи култура, тај са се сијам спремна, а вдиве веќе копи преме завршинена, са се ошајте на дирекцијата на видеоклипи, видеоинсерти. Тај са кој дишу диосати, ко етнографски музеј, свечено праваја и манифестација, презентирана и романи култура, ки и Далмација. Макјава дека катеја кај Рака Бешотано од Трианда, дали ја Масе, па во саа кава, значи наша е кава каджа по Сплит, по Задар, а исто и сеаме по Нодејди, по Пазин, односно, диве романи култура, по септември, кога се опекира и бали презентација на Романе Култура и Кулијата. Мандр Аканасио Одорка, сега ми са, сама ред и Куднеге, сега ми таро Амаро Тими, местар менеджер на Романе Култура и Бранисла Петровски, ем Амаро програмско директори Данијал Петровски, Сарето Ново, која се Будбар Јанка, до презентација, кој жените Тропе, кој бару нивело, ака ја презентација на Романе Култура и Кулијата.